Здраво, здраво, пакай сте ви. Добре дойдохте во ново видео, нов сторитайм, а и нов концепт во едно. Значи, прво пред да почнем со ова, морам да го поздравам мојот другар, значи голем поздрав до мојот другар и брат, нема да го именувам, не знам дали сака да биде во видео именуван, али поздрав голем до него поради кој што го гледате ова што го гледате. Значи, добив милион предлози од негови совети да пробам со овој тип, а јас искрено размислував бидејќи ова беше тренд 2016-17 и ова буквално го нема, па решив да го убацам и сега во 2024 година да видиме како ќе функционира, дали ќе биде интересно, ама сметам дека ќе биде интересно. Со убав едит, плюс можем убаво да си го едитирам и гласот и катови и се. Сега сум многу повеќе, нели со многу поголеми сторитаймови од кога престанав последниот пат и сметам дека ќе излегуваат топ коментари. Денеска, како што ги гледате по насловот и по тамнейлот, имаме една приказна за која многу, значи додека зборам и додека мислам на тоа, многу ми е језиво. Значи мора да ви ја кажам, бидејќи сметам дека ваква случка мора да биде на YouTube. Се работи за мојот прв пијан дейт. Значи да, не се смеам, не се заебавам, стварно се деси такво нешто. Значи да почнем од самиот почеток. Бевме на некоја си како забава, некој си, не знам зашто беше забава. Јас бев главно со моите, не знам искрено, не памтам точно детали што и како беше, пошто јас не знаев, само оно ми беше кажано дека треба да одам. Јас таа ден бев уште, значи уште вечерта бев излезен со другари, нели вамо тамо, и мене ми беше уште од дените кажано ти треба да се ода, али јас као не се испозамрах хич, знаеш, оно, најнормално. И јас не се испозамрах, знаеш, на крајта дори завршиме ми звонот, оно треба да дојдеме вамо тамо, моите, пошто јас бев излезен уште со екипта, и јас ништо одам дома, нели, се облечувам се, кошуле се испеглувам, се средувам се и одам сега. Не, устари тогаш не бех во кошуле, во дуксер бех, да. Во дуксер, црвениот дуксер го носех. И одам, јас завршувам, нели, мислам, одам се средувам се комплет, а тогаш бех и во коста малце хаотичен, не бех се стржел. И не знам зашо и не се истражех таа ден, таков отиде. Мислам, не бех до толку критичен, пошто знаете, нели, баската носам. Не бех до толку критичен, али пак, тоа беше малце ужас, значи од страната не бех истражен, боже ме сачувај. Одам јас тамо на славата, седнуваме сите, нели, и сега таа ден некако бех доста, нели, расположен, ми се пише во смисла. Шо ќе пиете, как ќе пиете, викам, донеси ми ракија, викам, има ракија, вика има. Знаеш, ми носе домашна, значи домашна строго. И питах убаво, нагласих дали има домашна. И сега, не знам, тие што пијат ракија знаат зашо викам. Првата глотка кога ќе се напиеш, ти знаеш дали е таа ракија од која можеш да се здробиш пијајќи, или е тоа ракија што две чаши да пиеш, глава ќе те скини самиот вкус, оно кога ќе те удри. Тоа неубавто, знаеш што ти таа ракија треба да ја избегаваш. Јас ми донесува и гледам и некако ракијата не ми шкоде баш, знаеш. Уште на прва чаша, иначе јас така ми се има десува многу пати, али тоа беше за новата година, ваа нова година, значи 2024. Јас пијах Джек Даниелс. Значи Джек Даниелс пред тоа бех пиел само така, например, не знам, во казино. Така на некој места кај што, нели, ќе нарачиш нешто, ќе се напиеш и тоа е тоа. Не бех го пиел како мејн алкохол за вечер. И прв пат за новата година и као не ми се реши искрено. И првите 2-3 чаши додека ма фате ми беа ужас. Значи после од кога ма фати исто така е, значи во ми беше како пример. Значи че не ми се ареса првите чаши, тешко ми е, ти просто тоа тргнувам. Исто така и тука. Значи ракија пијам една чаша, не ми оде баш. Пијам втора чаша, знаеш, не ми оде, али ја пијам. Значи мора, пошто ракија ми се пиеш. И уште една чаша, трета чаша ја турам и викам ајде доста е, знаеш. И викам пиво, викам какво пиво има, ми вика има скопско, даб, во тоа, викам донеси ми даб, пошто скопското многу не знам дали е кај други така, али многу киселина ми ствари и глава ме кине после. И ми носат скопско, нели, мислам ми носе човекот, а 0,5 беа таму кај што беме. И сега ми носе едно. Јас год отиде. Уште едно. Знам дека испијах некаде 10 пиво, 10-11 пиво. И мене дури после седмото пиво, значи замислете ова, после седмото пиво, текнуве, 7-8 там негде, ми текнуве, јас треба да одам со од тука треба да одам со женска. Значи дури после тоа ми текнува. И јас викам сега, шо е тука? Си продолжувам, најде, пијам, почнаа песен да ми погодат. Знам, отидах памет на музиката, замах да играм, да се веселю. Почнаа вие бисер балкански вамо тамо, јас замах да се чафутам. Терам јас, знаеш, едно пиво, друго пиво, трето. Пијавто во мене, играм, се веселјам, знаеш. И дојде негде саатот
един. И нели почти имаше жива музика. Музичарите почава да се преберат, почава да се средуват. И завърши се и тера лека музика тера. И сите седат на масата и ядат. И аз се станувам, дом се измочвам. Станувам и гледам от мене ми се върта. Ама знаеш какво добро. Рекията първо беше някак неубава и удрих на пиво. Али викам 10-11 пиво в рок от 2 сати. Може и 2 сати. Няма ни 2 сати. И мене почава много поча да ми се мъта. Али аз бех още стабилен, значи аз още нямах проблем. Завършаве се то, завършаве цяла случка. Тръгнуваме с моите наваки, викам такси, тръгнувам. Пошто дефект беше колта и со такси одеме, сита фамилиар. И си одам аз со таксито не оставя тука. И аз се въм на моите дексите, защото пошто това трябваше малко по-късно да се видам. Над 18, нормално. И аз решавам, нели, питам се въм на моите дексите, защото они бяха као соберани и веќе бяха тръгнани и они, значи они тера. И бях во едно како локалче, нели, тука шо седме често, обацувам и аз там и продължувам и со них уште. Знам, памтам имаше коняк, имаше джин, мислам, и водка, не съм сигурен, така нещо. И аз удрих на коняк после това купива коняк, 1, 2, 3. Иначе не повракам никой, що ми е убава таква. И почина ми со них 1, 2, 3, и аз излевам от там, ми се ебува момичката, нели, декси шос, хаос. И оттам директно водам во тобакто. Купувам парфем, има един много убав парфем Саваш. Значи това ми е най-убав парфем. Кой ме знае от се толкова. Това ми е много по-убав и от некои скъп парфем, от фришоп купан. Много по-убав ми и повече ми трае и не знам, хао. И взимам парфем, това ми излезе първо рака. Взимам, значи аз дома имах цяло шиша, али знаеш, не може сега до дома. Взимам парфем, взимам съкъзи, се що трябва, взимам. И излевам от тобакто. А мене ми се върта, че мене во сешо ви го викам, значи се ми ако ти прекомъгла. Излевам и аз взимам съкъзи, нели, в устата и се напарфемисвам цяло, поща аз струях на реки, на цигари, на шо не. И взимам, нели, от продавница замах, как ще кажа, шо замах съкъз, парфем, цигари, вамо тамо сешо ми трябва. И излевам и сега име, не знам, тия ще се от Гивкилия знаят, Kid Go. Значи, тук има 2 Kid Go са до душа, ама един е всичко го знаем, ел на Kid Go, знаеш, на център. Той ме там момичката там. Мене ми се моте, ми се върте. Аз пред нея нещо ти глумам, само не е пръв път да ми е дейт на пиен дейт, значи много дейтове са били пиени, ке разкажа ми тия. И да и аз са глумам пред нея, ти съм супер, ама не можеш. Значи той като ти некой автор ефект, че ти не можеш. Чона ми вика, добър си, и аз, да, ти добър си, и аз, знаеш, мабет си почини менели декси, шо си овалона, и аз сега ми рисум да не ми рисум на рекия на нещо. Клямо ти не ми рисум се окей, са напръска. И сега почнуваме да лавме, али аз шафлям с устата. И аз викам бех с моите и не може да го кажем с моя. И вземам се смеям. Ама, се смеям, али в този момент, нели, когато се напиеш разположен се, в този момент не всеки ще срам. Дори другата ден слаки шо гумна се ядел. И аз разположен се со нея, нели, цяло време шафлям с устата, цяло време са бун. Дека ми, например, дали сега ще номер доеме там и аз казвам, нема проблем, айде, ама нема проблем, айде, и знаеш, пак и се зашафлям. Леле, значи нема шанс. Само памто му ти. Правиме, значи оттам от Kid Go до кај местото кај шо беме, преме некој малбет, она ми разкажува дома как е бил нещо, как си го поминала ден, дека бил, сега се то преко мъгли. И стигме на местото кај што трябваше да седме. И аз само во себе си викам, шо лафива момичка, знаеш, аз нищо не памтам. И одеме на местото, седнаме тамо, нели си лафиме, сега малце да ми иде душа. Али проблемът беше во тоа што аз се прекажах како најдобар, нели се, пробах во најдобро издание, аз уствари изгледах како ретардиран заради алкохолот, аз штуцан лом направам. И кажах, значи не може да издържам, викам, не замери, викам, имам пияна, ама аз кажа, например, имам 2 реки, например, и 3 пива, знаеш, а оно аз се улющих и со моите, и со екипта, и дека не пия. Продължи вечер, цяла вечер ми беше некако и аз разположен, се и разкажам, знаеш, тогаш сита лафат, но се и разкажам, се и обяснам, знаеш, и само се нели, завършеве се си одам, памтам, аз си одам на кај дома, сега беше 4 негде, 3,5-4 веќе, а изпратих неа се, и аз памтам от и всеки му тя с мене още ми се върна. Ама знаеш, остане си викам, не бе, не се изброка нищо. И си тръгнувам, стигам дома се, другата ден си легнувам, аз съм легнал на гащи гол, станувам другата ден и аз, знаеш, буквално се изплаших за сам себе. Викам, шо се дешава, ка се дешава. Пишем на момичката, нели, вами, вика, супер, поминаме, много беше разположен, фала ти за това, нели, сема со слушах, сета со слушах, вола това. И аз во себе среки, ми пуща тамо и некои слики, што сме се сликували, и аз урочен. Сега ето нема да клавам тука, пошто приватност, али аз бех урочен. Останах се, направих каве, нели, запалям цигара, се и се размислям, ка може вола да се деси, как се изведи се вола, аз не знам, знаеш, коти, тоа некој внатрешен страх, как успях така направи, цяло време
оставям во себе си викам, дай Боже, знаеш, сега си викам, сега вечер, нали, да излезем, пак си викам, пошто не можеше, она беше малце, не можеше, нали, често, ретки беа приликта, и кога викам да излезем пак да их докажем, оти не сум јас тоа, знаеш, пошто се преку мъгли. И едноставно тоа беше како наука, како поука, оти не треба такви работи кога се пие, иако после неа уште 10 пати јавах работа. Али нема везе. Тоа беше околу во Storytime, ако се ви се хареса во концепт, ако ви се хареса такви приказни, пишејте ми, пошто имам многу случаи, не пијајте кога одите со женски. Барем тогаш не, и кога воите. Останејте луди и памет во глава. Чао.